Добар ден, почитувани членови на Комисијата за јавни дејности, почитувани советници. Согласно член 38 од Статутот на Општината Битола, Службен гласник на Општината Битола, број 10/2005, свикувам седница на Комисијата за јавни дејности на Советот на Општината Битола на 3.7.2026 година, петок, во 10 часот со предлог на следниот дневен ред. Дневен ред, точка број 1 и единствена точка на овој дневен ред, Акциски план на Локален економски социјален совет на Општина Битола за 2026 до 2029 година. Можеме да гласаме за вака предложениот дневен ред. Едногласно, три гласа за, усвоен е дневниот ред. Поминуваме на единствената точка, Акциски план на Локален економски социјален совет на Општината Битола за 2026 до 2029 година. Го молам известителот да ја појасни точката. Добар ден. Минатиот состав на Локално економско-социјалниот совет веќе имаше изминат мандат. Всушност, пред да заврши неговиот мандат, се формираше и новиот состав, сѐ за да биде регуларно и нормално да продолжи работата на ова советодавно тело. Новиот економско-социјален совет со новите членови функционира некаде околу два месеци, меѓутоа после првите одржани седници нормално моравме да изготвиме акциски план, според кој што ќе работиме следните четири години. Акцискиот план ви беше даден на увид, значи се темели на трите столба на работењето на Локално економско-социјалниот совет. Повторно ќе речам, ова е, иако е само советодавно, е многу важно тело, затоа што од тука можат да произлезат доста иницијативи и предлози кои што понатаму можат да бидат добра база за успешна работа, не само на општината, туку и на невладиниот сектор и на здруженија, универзитет, образование и така натаму. Доколку имате прашања за самиот акциски план, повелете. Ви благодарам. Дали има прашања? Доколку нема, ја ставам точката на гласање. Кој е за? Едногласно, три гласа за. Со ова се исцрпува дневниот ред. Ви посакувам убав и пријатен ден.